Во организација на Здружението на пензионери на Кочани, во кое влегуваат 15 ограноци на пензионерската организација од општините Зрновци, Чешиново, Облешево и Кочани, во саботата се одржаа општинските спортски пензионерски натпревари во повеќе спортски дисциплини. Свеченото отворање се одржа на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани, каде што натпреварувачите ги поздрави и игрите ги означи за отворени Ѓорги Серафимов, председател на Здружението на пензионерите од Кочани. Со денешното првенство ние почињаме спортската манифестација и спортската активност во 2015 година. Натаму следуваат многу активности. Јас сум сигурен дека ќе покажеме одлични резултати. Ово е масовост, а натаму ќе продолжиме со припреми, со тренинзи, така да рачунаме и на регионалното, и на републичко првенство, оти пак ќе бидеме забележени како друштво, како здружение за право кое што има висок рейтинг за спортување. Пензионерски натпревари и оваа година ќе се организираат и спроведат согласно правилникот за организирање и спроведување на спортски натпревари, кој е на сила издаден од страна на Сојузот на здруженијата на Република Македонија. Инаку натпреварите се одвиваа во два дела: стрелаштво, теглење јаже, скок од место, фрлање ѓуле, тробој и двобој се одржаа на градскиот стадион, додека натпреварите во шах, пикадо, табла и домино во просториите на управата на Здружението на пензионерите во Кочани. Од Кочанското здружение и најавата дека за петровденските празнувања на градот Кочани ќе се одржи традиционалниот двомеч во шах помеѓу екипите на Здружението на пензионери Центар и Здружението на пензионери од Кочани, додека двомечот меѓу спортските екипи на Здружението на пензионерите од Кочани и Кавадарци ќе се одржи во втората половина на месец август на терените на Пониква на Осоговските планини.